Почитувани, неспособноста и неодговорноста на власта излегува на виделина. По кратки врнежи на дожд се поплавија скоро сите улици во село Драчево, а улицата Речиште зад мене наликуваше на вистинска река. И додека Драчево тоне во вода, Темолковски мува не го лази. Жителите на село Драчево не паметат вакви поплави. Улицава има само фекална канализација и истата при нецелосно чистење не е во способност да ги апсорбира атмосферските врнежи. Водата, која веќе се повлече, направи штета во сите домови на жителите на село Драчево. Градоначалникот Темелковски пред избори ветуваше изградба на атмосферска канализација. Повеќе од 10 месеци како е на власт, ништо од тоа што го вети ниту отпочна да го реализира. Темелковски, кој пред избор доаѓаше и ветуваше се и сешто, сега го нема да дојде и да види со што се соочуваат жителите. Власта, која одвојува 1 милион и 300 илјади евра за промоција на капитулантскиот договор, наместо штетниот договор да ги пренаменеше парите за изградба на атмосферска канализација, која ја вети Темелковски, немаше да дојде до поплави и штети. Граѓаните очекуваат одговорност. Темелковски е неспособен да управува со општината. Темелковски, заедно како и неговите партиски шефови, мора да си замине. Ви благодарам на вниманието.